утро, братя и сестри, македонци и македонки. Баш ми е чест да ви поздравам на овој многу важен ден. 17 годишнината од самостојността на Република Македонија. Посебно би сакал да му честитам на Советот на Македонската заедница за Викторија, Ице и Злате, кои за прв пат ова има го организирано. Ви честитам на двајцата, одлично. Еден голем аплауз за ова акција што е организирале. Почитувани присутни, уште еднаш јас ќе кажам, драги македонци, наши патриоти, 8 септември нема никогаш да загине во македонската историја. И покрај силното грчко лоби овде во Австралија, ќе им докажеме дека македонската заедница, македонскиот етнички идентитет, јазик, култура, традиција, обичај и црква постоеле со векови, ќе постојат и ќе издействуваме победа. Ова е една силна порака до прајминистерот на одржи зборот дека за сите австралијанци ќе биде прајминистер и за нас ќе биде прајминистер и ќе ни го дади правото што ни го одзедоа на 17 март 1994 година. Се надевам дека од тука навистина ќе испратиме уште една силна порака до федералните власти на Австралија, а не само и до нив, туку и до грчкиот парламент, односно влада, туку и до Европската унија, туку и до Обединетите нации кои за прв пат ги прекршија нивната повелба за човекови права, односно на сите нации во светот. Македонија, може би во салут би носе тоа што се снило и плано времето ќе каже тони. Македонија, 17 годишнина и токму на овој значи ден и исто направивме историја во македонската заедница на во Австралија, поточно во Викторија,
го постигнавме она што долги години мечтаеше во нас, ете токму тој ден денеска се случи и се надевам дека година ќе видиме повеќе, помногу бројни, поголема манифестација и така натаму, но почетокот е тука, значи од Советот на Македонската зеница како главни организатори во соработката што ја има Советот со владата на Република Македонија, посебно премиерот Никола Груевски, којете лично тој се заложи да не снабди со знамиња, 8 знамиња, кои што стигна во последен момент, но на време сепак и значи искажувам голема благодарност до поддршката на владата на Република Македонија и до сите оние кои што допринесеа, помогнаа да овој ден биде вако како што е среќен за сите нас. И посебна благодарност до менеджментот на Федерешн Склеј кој што ни излегува во пресвет и професионално се изнеша. Will you send an email to Mr. Rudd so they recognize us under our constitutional name? I will. Thank you very much. 17 години можеме да ги веме нашите знамења. Го честитам празникот на сите македонци, денот на независноста. Но независни сме од окупацијата на Југославија. Нашите што се во Грција, окупирани од Грција и Бугарија, не можат исто вака како нас, но се извинувам, овде во Австралија да, но таму би требало светот да му помогне да се осеќаат исто како ние. Come from Perth. Yes, and, yes. Yeah, say lots of us. Hello, congratulations to Macedonia on finally being able to celebrate their Independence Day with their flag, and good on Alexander the Great. Whoa, Macedonia. Thank you. Happy Independence Day, Macedonia! What would you like to say to the Macedonians today? We're very happy for you. Yes. Have a beautiful time over in Macedonia. And we love having the people here too. Thank you. It's fantastic.